1 јануари, ден кога наместо омилените ѕвезде Гранда, македонските гледачи се принудени да гледаат концерт на Виенската филхармонија. Се вклучуваме во живо на концертот со коментар на нашиот коментатор. Die Wiener Philharmoniker und ich wünschen Ihnen Prosit Neujahr! Се наоѓаме во клубот на пратеници, тука све е подготвено за доаѓање на парламентарните партии за бендисување. И вратата се отвара, тука се албанските партии, ДУИ, ДПА, СЕЛА и Алијанса, ги бараат коалиционите партнери. ДУИ иде напред, ги вика у собата за состаноци. Арно ама, внатре нема жива душа. Македонските партии по обичај каснат, тие каснеле и во јајце. Да не се кријат случајно позади барокните стубови? Не, нема никој. И додека чекаат, албанските партии се синхронизираат, ето, што се убаво синхронизирани, и наеднаш дуп, и македонските партии, освен ВМРО и СДСМ, некој ги викал тука и Левица и ЛДП, но и тие ќе влезат во салата за состаноци, малку срамежливо тука да влезат натре. Не, албанските веќе ги видоа и додека ги гледаат, овие се осеќаат како да се до ѕид на некој начин. Ги гледа, ги гледа и Груевски вика: „Ја ќе идем прв.“ Он вика: „Иди, иди.“ Он се као се пишмани, меѓутоа, он е храбар, стои тука и кога му пријдоа сите, една блага несвестица и оп, таман да падне, го фатија. И у таа несвестица му текнува на едно време кога имаше тендерски валцер сам во една просторија, како све беше убаво. Па се мутат некои тендери, некои проценти тука, меѓутоа овој сон веќе нема да биде. И за тоа време аплауз го будил од овој сон. Дали е на повидок коалиција на СДСМ со албанските партии, еве, плескаат сите, и музиката све, и Груевски најверојатно останува сам. И треба да се одјавуваме сега. Коалиција веројатно ќе има. И среќна Нова година! Преговорите очигледно продолжуваат, а ние продолжуваме со вестите. Доколку се случи коалиција, правовремено ќе ве известиме.